И актуелен министер имал блиски средби со контроверзниот Ник Мехмети, кој од Америка испрати 3 милиони евра во канцеларија во Соравија, која ја дели со внукот на Али Ахмети. Откако Дрин Ахмети фати сделка со Министерството во код, интервју со Министерката за одбрана, која открива дека фирма со руски пари се обидела да им се инфилтрира преку тендер. Добивме сознанија во рамките на нашите безбедносни разузнавачки служби. Во код и за политичките корени и врски на големите доверители на Евростандард, кои не ги враќале своите кредити. Има фирма која 1600 дена не платила ниту една рата. Гледајте код во недела во 19:15.